За мали и невредни конфискувани предмети, предходните раководства на Агенцијата за управување со одземен имот веднаш постапувале и ги продавале, но тоа не било случај со вредниот имот. Првиот човек на оваа агенција Дритон не бил со скандалозни откритија. Во синоќешното издание на анализа на ТВ24, тој меѓу редови призна дека заканите со кои се соочуваат тој и вработените во агенцијата биле за становите на Сашо Мјалков. Биле усни и доаѓале најчесто од адвокати, а биле упатени и кон потенцијални купци да не го купуваат запленитиот имот на Мјалков, но и оној на Никола Груевски. Секој недвижен имот од господинот Сашо Мјалков и од господинот Никола Груевски ќе излезат на продажба. Не може ниту еден притисок да влие заради тоа што јас не управувам приватна лична моја фирма, па да им претам на некој приватна собственост. Сите овие закани на погрешна адреса се праќат заради тоа што не се плашам. Јас само работам државни работи кои што ме обврзува законот. Ништо на моја глава не правам. Меѓу запленетиот имот на екс-шефот на УБК Мјалков се 23 станови, апартмани, гаражи, акции, градежно земјиште и кеш, вредни фантастични 21,5 милиони евра. На неговиот братучет, поранешниот премиер Никола Груевски, му се запленети три огромни апартмани кои заедно со другиот запленет имот се проценети на околу 2 милиони евра. Ниту Боки 13-ка не заостанува многу. Запленетиот имот на поранешниот шоумен е проценет на 600-цифрена сума. Тој има, поседува разни артикли, и тоа, текстил, од скапи брендови на светот, поседува чевли од скапи брендови, ноучари, и поседува ташни од скапи брендови на светот. Така да, неговото целосна проценка на сите артикли, што веќе ги имаме од страна на Бирото за судско вештачење, изнесува околу 600 000 евра. Не би откри дека околу 6000 возила стојат на плацовите на агенцијата, а голем дел од нив скапуваат со години без да бидат продадени или доделени на државни институции. Ги обвини поранешните раководства на агенцијата за неизвршување на својата работа, а за заканите кои на пресконференција ги објави минатата недела, чека повик од обвинителството.